Видете, специјалното јавно обвинителство од првиот до последниот ден во мандатот, кога имаше можност да води истраги и да поднесува обвиненија, го потврди она во што целата јавност со право се сомневаше, а тоа е дека специјалното јавно обвинителство е еден политички извршител на Социјалдемократскиот сојуз и на сите противници на ВМРО-ДПМНЕ и всушност она што денес тие го кажаа во судница воопшто не се разликува од она што фактички го прават во текот на целиот нивни мандат. Специјалното јавно обвинителство денес се обиде со сосема неточни тврдења, неаргументирани искази и без докази да создаде една слика каде што ќе изгради впечаток за оправданост на мерките кои ги предлагаат. Меѓутоа, вие бевте сведоци во судница каде што сите аргументи ги побија нивните тврдења и практично после сето она што внатре беше кажано, повеќе од јасно е дека конкретно за мене, јас во мојот случај не сум дала нити повод, нити причина воопшто да биде предложена било каква мерка против мене, а не па да се изрече таква мерка. Сепак, јас верувам во објективноста на судот и верувам дека судиите ќе работат согласно законот, согласно аргументите и согласно фактите, а нема да се солидаризираат со исполнување на некаква политичка агенда, а од она што и вие можевте да го видите, сите докази, аргументи и факти одат во прилог на моите тврдења. Благодарам.